Звончиња, звончиња, звона потопа. Новогодишните празници се период кога и оние со помали примања ги одврзуваат паричниците и трошат многу повеќе од вообичаено. Поголемите туристички дестинации кај нас се исполнети, а од туристичките агенции велат дека новогодишната прослава во градовите во соседните држави се дестинациите каде ќе слават нова година македонските граѓани. Цените на аранжманите не се многу поразлични во однос на лани, така пакетите што ги нудат туристичките агенции за 4 дена со автобус се движат од околу 100 евра во градовите во соседните држави, како што се Белград, Нови Сад, Софија и Атина. Сепак, повеќето граѓани кои ги прашавме велат дека новогодишните празници ќе ги поминат дома. Поголемиот дел велат дека нема новогодишна еуфорија и дека политиката ги уморила претходната година. Најбогато. Секоја година така, семејството е преценат се. Со фамилијата дома така, да се собериме малце. Така, не е нешто посебно. Сакаме така со синчето, мали сме да си седиме дома. Со внукот, со... Со керка, со керките, со синот. На площад, најверојатно, или дома, во зависност од времето. Со фамилијата. Дома, во домашна атмосфера. Како ја оценувате годината што помина за вас лично и вака за државата? Па не баш добро. Политиката не измори последниве години. Нас лично не е лошо. Ама, ово што се случува ки нас, прво на друго место нигде ми се верува дека не може да се случи. Лично за нас добивме синче најубава година, иначе во државата не цветаат рози. Изминатата година македонските граѓани најмногу консумирале леп, јајца, компири, млеко и безалкохолни пијалоци. Според статистиката од овоше најмногу се јадело тропско овоше, последуваат лубеници, дини, јаболки и круши. Од месо на трпезата најмногу имало пилешко, па преработки од месо помалку јунешко, телешко и свинско, а најмалку свежа и замрзната риба. За новогодишните празници пазарџиите од скопските пазари велат дека повеќето цени се исти како претходната година, но имаат впечаток дека граѓаните имаат помалку пари оваа година. Во однос на претходната година намалена е продажбата. Сега на што се должи тоа? Повеќе што треба да кажат економистите? Нема, од лани полани што беа тие пазари нема. 80% е намалена пазара. Па има интерес. Скапо е, ама се купува. Полега се тенчиви. Се тенчиме и тоа длабоко се тенчиме. Што ќе покажем, иднината не баш розово. 2018-та веќе ја испраќаме. Кај сите граѓани што ги прашавме, заедничка беше надежта дека наредната година ќе биде подобра од претходната.